Направив бот од хартија. А да те прашам, како се вика танц на англиски? Ке не се брза толку, Мафинка, ќе научиш тоа нареден час. Не, само уште тоа, те молам, многу ми е итно. Денс. Тогаш отидов јас на денс, а ти расчисти ја собата, зашто после тоа сигурно ќе ни дојдат гости. Мафинка, баш си денеска расположена за шега. Добар ден, дечиња. Леле, колку сте убави денеска, гледам и добро расположени за танцување, нели? Да. Многу ми е мило кога ќе влезам во салата и кога ќе видам дека веќе сте подготвени за часот. Денеска на денешниот час ќе поставуваме нова кореографија, која што е од балетот Орево кршачка и која што ќе ја подготвуваме за нашиот новогодишен концерт, а тоа ќе биде делот од Орево кршачка, кинеската игра. Секогаш сакате кога учиме нешто ново, нели? Да. Да. Може да се поклониме. И раз, два, три, четири, убаво насмеј се. Раз, два, три, четири. Може ли да се наместиме на нашите места за учење на кореографијата? Бргу? Да. Да, некои дечиња некој пат отсуствуваат од часовите, но затоа ќе им оставиме слободно место да, кога ќе дојдат на самиот час, да може да научат. Дојди, дојди, лепотица, за новата игра, сонце. Еве тука, дојди, Јована, тука. Да, дојди тука, лепотица. Вака, ги прекрстуваме рачињата, бидејќи кинешчињата секогаш имаат лепези за ладење, така? И сега ние ќе глумиме дека ги држиме лепезите, но за концертот навистина ќе имаме две лепези. Вистински? Вистински. Да, значи сега глумиме дека ги држиме, додека ја поставуваме кореографијата. Значи излегуваме еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Застануваме. Рачињата ни одат преку плие, од страна до тука два. Погледнувам на која е таа страна? Лева. Лева, се вртам кон лева страна, а главата ја наклонувам на десно. Значи, погледнувам кон прозорчињата. Се вртам околу себе, кон десна страна и гледам сега кон десно. Јасно? Вие останувате, сега им покажувам на втората линија, бидејќи секогаш балетот треба да е во разни формации, за да изгледа богато и да изгледа убаво сето тоа на сцена. Вие седите мирни. Така. Вие влегувате заедно со нив, со втората линија. И еден, два, три, четири, се вртиме кон публиката. Одиме преку плие. Раз, два, сите заедно, погледнувам кон лево, се вртам кон десна страна, ги отворам рачињата и за крај погледнувам кон десно. Со затворени ноџиња. Со затворени ноџиња плие, затворено плие. Добра? Грбчето ни е исправено и главата ни завршува на десна страна. Може да го повториме без музика и потоа ќе ја пуштам музиката. Бргу, врати се на своите места, лепотици. И спремни, прва линија, еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, еден, два, три, четири, пет, шест, се вртиме, седум, осум, еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, втора линија, еден, два, три, четири, пет, шест, кон лево, седум, осум, се вртиме сите заедно, сите заедно, погледнуваме кон десно. Јасно? Одиме со музича. Бргу. Видете колку брзо и лесно се учи. Така? Меѓутоа, посебно кога сме... Да, кога сме сконцентрирани и кога ја гледаме учителката што ни покажува. Така? Се спуштаме на едно коленце. Еден, два, десна, лева, мрдаме. Еден, се собираме. Два, стој. Така. Сега што? Значи, многу убаво ме пратевте, бидејќи ви покажав нови чекори, кои што вие воопшто не ги знаете, меѓутоа многу убаво ги направивте. Дали може да продолжиме од каде што застанавме, за да може побрзо да ја научиме играта? Значи, сите две линии сме завршиле со погледот кон десно. Значи, запомнете дека глумиме дека држиме ладалца, кои што наредниот час навистина ќе ги имаме во рачињата. Значи, паднуваме на десното коленце, петичката на левото ни е отворена кон публиката, така, и одиме наклон кон лево, се ладиме, кон десно, ги отвараме рачињата заедно, еден, два. Десното раченце, левото раченце, раз, станувам и се вртам, ги отварам рачињата до страна. Јасно? Значи, испружам двете рачиња и двете ноџиња, се вртам кон десна страна, од доле плие тамо, кон лево гледам и истото го повторувам кон лева страна, рачињата од доле, погледнувам кон десно. Дали може со музика? Све од почеток, бргу. Брзо. Вие многу брзо учите. Стој. Хоп. Одлично. Браво, бе, дечиња! Само што сите треба да сме еднакви, нели? Главчето кога го наклонуваме, значи сите да го наклониме на иста страна. Сите да одиме исто во плие. Значи не едните да се погоре, другите да се подоле. Така, убаво да ги прекрстиме рачињата, за да може ладалките да имаат место каде да ги мрдаме. Така? Може ли уште еднаш со мене и потоа еднаш без мене да видам што сте запомниле? Мафинка, дали запомни? Да. Ќе видиме. Сите ќе гледате подоцна од Мафинка, да видиме Мафинка што запомнила. Добро? Да. Ајде, одиме уште еднаш од почеток. Стои. Така. Браво. Браво, лепотички. Може ли да ве видам еднашка без мене? Ајде. Одиме сите заедно, јас ќе ви дадам знак кога да тргнете. И да ве видам сите насмеени од запче до запче, а Мафинка најмногу. Да. Браво, браво, браво за сите. Одлично, јас не сум видела поумни дечиња на ваша возраст нигдека на светот кои толку брзо и внимателно учат. Да? Два пати. После. Не, нема да бидете така облечени. Костимите за една балетска представа се прават подолг временски период, знаејќи вие од претходните концерти дека треба внимателно да се измери вашето телце, да се одбере внимателно материјалот и да е соодветно за самиот концерт. Така да, ќе направиме ние исти костим и како на Мафинка, и на Мафинка ќе направиме исти костим како на вас. Договорено? За денешниот час ви благодарам што бевте толку умни и прекрасни. Наредниот час ќе ја довршиме играта и ќе можеме да ја покажеме на сите колку убаво ја играте заедно, а Нина ќе биде првата што ќе ни покаже како треба да се игра играта. Да се поклониме за крај и да ви испратам, бидејќи морам да ги пречекам другите дечиња кои што треба да учат. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Поздрав! Браво! Многу бевте добри. Се гледаме наредниот час. Довидување.